Корупција, распаднато здравство, афери, селективна правда, предавства, предавнички договори, сиромаштија, инфлација. Против сите овие проблеми лидерот на опозициската ВМРО ДПМН најави борба преку протести на улиците и блокади во институциите. Христијан Мицкоски од протестот синоќа, кој најде на поддршка од граѓани од сите делови на Македонија, порача дека е потребна силна обштествена поддршка за национално и народно единство. Решението според него се предвремени парламентарни избори. Денот за власта е ден поминат во луксузни автомобили, ручеци со златни вилјушки, а денот пак за обичниот народ е ден со борба со голиот живот, борба за обстанок, да се преживе и да се дочека следното утро. Уништениот стандард на граѓаните кои се должи на економскиот крах, растечката инфлација и кризите со кои се соочува Македонија не е единствениот проблем според Мицкоски. Состојбата станува неподнослива и поради лошата надворешна политика, бидејќи наместо да се исполни европскиот сон, државава е заглавена во чекалницата на Европската унија 22 години, а наместо датум добиваме понижувања, срам и предавства. Што се несува до Бугарија, сакам јасно да посочам дека ниту ја, ниту ВМРО ДПМН нема да прифати никаков понижувачки договор на штета на нашите национални интереси. 80 пратеника, две третини менуваат устав. Тоа зависи од ВМРО ДПМН. Додека јас сум председател, нема да се смени уставот за да бидат бугарските барања дел од него. Илјадници луѓе синоќа го поддржаа големиот протест пред владата и скандираа премногу е. Мицкоски им вети на граѓаните историски триумф и борба против, како што кажа, мрачната ера на криминалот и предавствата. ВМРО ДПМН пред околу два месеци го повика премиерот Ковачевски на иста маса да се договорат за предвремени парламентарни избори, повикувајќи се на насобраниот револт кај граѓаните и од ден на ден потешкиот живот, но Ковачевски експресно одби. Настапија и со активна блокада на собранието, која за сега не вроди со плод. Но Мицкоски верува дека масовните протести што ке следат и понатаму, ке ја испратат пораката дека се потребни промени.